Јас сум човек кој што се подготвува и сака предизвици. И би сакал да го видам и тој предизвик. Мојата позиција е јасна. И тука не треба никој да има, дилема. Доколку постојат во Европа, а не верувам, дека постојат европски политичари кои што се представуваат како современи, модерни политичари на 21. век, а сепак имаат во себе талибански мотиви, па сакаат да го загрозат човековото право, кое што е заштитено со многу меѓународни конвенции, тогаш јас сум подготвен со тие луѓе да аргументирам и да, дебатирам. И тука не треба да имаме никаква дилема. Мојот интерес е да градиме мостови, а не да ги уриваме.